Оваа 2025 година автомобилскиот бренд од Волфсбург, Volkswagen, слави еден сериозен јубилеј. 50 години од постоењето на малиот градски автомобил, кој со својата практичност и функционалност низ годините освои многу луѓе, фанови и генерации. Се разбира, зборуваме за градскиот автомобил Polo, кој во големата моделска офанзива на германскиот производител на автомобили во 70-тите години дојде како трет револуционерен модел. Веднаш по Passat, промовиран во 1973 година, и култниот, секогаш омилен и посакуван Golf, кој почна да се произведува во 1974 година. Една година по легендарниот Golf, производителот на автомобили за широките народни маси го представи својот мал градски автомобил Polo на почетокот на мај 1975 година, пред точно 50 години, со слоганот "Мал од надвор, голем од внатре". Во тоа време, малкумина предпоставуваа дека овој мал компактен автомобил со две врати ќе стане апсолутен бестселер во земјата и странство и дека во овие изминати 5 декади ќе се продаде во бројка од неверојатни 20 милиони примероци. Луѓето ја препознаа и позитивно одговорија на концепцијата на Volkswagen. Polo не беше автомобил креиран некого да восхитува, тоа едноставно требаше да биде квалитетен мал автомобил кој плени со својата функционалност, кој може идеално да се снајде, маневрира и паркира во градскиот метеж, а при тоа ценовно е достапен секој. За некого, Polo беше прв автомобил на кој се учат вештините на возењето. За други, втор, семеен автомобил со кој се циркулира во секојдневните операции во град, додека за подолги релации се активира вториот автомобил од гаражата, обично нешто поголемо, покомфорно, посилно и секако побезбедно. Сериското производство на Polo почна во фабриката лоцирана во седиштето на брендот во Волфсбург и остана таму во 1981 година, период во кој биле произведени 1,1 милион единици. Подоцна, како модел кој ги надмина своите иницијални проекции, мораше да се прошири по фабрики во целиот свет, како што се Шпанија, Аргентина, Словенија, Кина. Втората генерација траеше од 1981 до 1994 година. Моделот денес ја живее својата шеста моделска генерација, која беше промовирана во 2017 година и од која досега има продадено околу 2,5 милиони примероци. Со секоја генерација малиот Polo добиваше поголеми димензии и повеќе комфор, а од време на време и специјални форми, како купе, спортски G40 или GTI модел, како компактен караван, ночбек со името Derby, со изразен офроуд изглед како Cross Polo, ефикасен Polo Blue Motion, динамичен Polo R VRC, кој освојуваше 4 светски рели титули од 2013 до 2016 година. Малиот Polo добиваше и многу вариации на тема, како флотен бизнис автомобил за многу намени. Во контекст на јубилејот, Volkswagen изфрли и специјален модел Polo Edition 50 со богат пакет на опрема и стартна цена од 28.200 евра во Германија. Моделот е сериски опремен со алуминиумски тркала од 16 инчи, а во опција стојат и 17-инчни тркала, затемнети задни стакла и неколку знаци Edition 50 на повеќе места во надворешноста и интериерот. Покрај стандардниот мотор со моќност од 70 киловати или 95 конски сили и мануелен менувач, може да се изберат уште две варијанти на истиот мотор, како и на посилниот 85 киловатен мотор, кои што се спарени со 7-степенски DSG менувач. На крајот и
нам, како на големи фанови на автоиндустријата, ни останува само да му се поклониме, да му го честитаме 50-тиот роден ден на малиот компактен бестселер на Volkswagen и да му посакаме уште многу вакви убави јубилеи. Најсреќни и најпривилегирани клиенти на италијанскиот бренд со разиграното конјче на хаубата Ферари се собраа на брегот Амалфи во Јужна Италија, едно од најубавите туристички места во оваа земја, за да го проследат свеченото промовирање на новото ремек дело, новото купе за 4 патници, кое го носи името Ферари Амалфи. Името на новиот спортски убавец го носи името на прекрасното крајбрежје на Јужна Италија, традиција која продолжува и по моделите Портофино и Рома. Што знаеме за новото ремек дело на Ферари? Амалфи е ново, освежено купе, кое треба да го замени досегашниот модел Рома. Моторот е сместен напред, а во интериерот има 4 седишта. Задржан е 3,9 литарскиот Twin Turbo V8 мотор со уште повеќе сила од претходникот. Новиот Амалфи има 640 конски сили, што представува 20 конски сили повеќе од Рома. Вртежниот момент изнесува 760 Нм, што е доволно за да се постигне забрзување од 0 до 100 км на час за само 3,3 секунди, како и да се постигне максимална брзина од 320 км на час. Дизајнот многу прилега на Рома, а и димензиите се многу слични. Амалфи се очекува да влезе во производство кон крајот на оваа 2025 година. Може да се очекува и модел со подвижен кров, бидејќи Ферари веќе го заштити и името Амалфи Спајдер. Цената на ова колекционерско богатство ќе се движи околу 300.000 евра. Мерцедес Мајбах го представи својот нов спортски двосет под името SL 680 Monogram Series. Спортскиот двосет со отворен покрив ја интерпретира силуетата на легендарниот SL и представува еден од најспортските модели на брендот во историјата. Представени се два модели, White Ambience во бела боја и оној на видеото Red Ambience во светло-црвена мануфактур боја. Ентериерот е облеан во светлина и плени со голема пространност. Во него се користи луксузната кристално бела напа кожа на мануфактур, а со својот специфичен флорален дизајн таа ги оплеменува седиштата, но и страничните панели на вратите, централната конзола и местата зад седиштата. Покрај презентираните, на клиентите им се достапни и останатите 50 мануфактур комбинации на бои. Двоседот е првиот модел во кој се користи карактеристична за брендот хромирана маска или решетка со фини вертикално поставени линии која има форма на буквата А.
Контурите на маската се осветлени, како што се и буквите Мајбах. Во предниот браник се хоризонтално поставени елементите за усисување на воздухот, кои се хромирани и на автомобилот му даваат дополнително агресивен спортски изглед. И рамката на предното стакло е хромирана. Предниот дизајн дополнително го карактеризира мускулистата хауба и високо поставеното лого на Мерцедес. Во задниот дел, задните светла го содржат логото на Мајбах. Кога на дизајнот ќе ги додадете и атрактивните алуминиумски тркала со големина од 21 инчи, страничната линија на спортскиот SL е навистина восхитувачка. Овој Мерцедес Мајбах нуди и одличен акустичен комфорт. Моќната изолација ја спречува бучавоста која доаѓа од патот. Дури и издувниот систем е изолиран на начин да понуди оптимизиран звук. Отворениот двосет нуди одлични возни својства и комфорт за релаксирано возење, но и за спортски стил на возење. Кога ќе седнете во отворениот SL, сами можете да изберете еден од програмите на однесување на возилото, моторот и суспензијата, а тоа се програмите Комфорт, Мајбах, Спорт или Индивидуал. Овој супер атрактивен Мерцедес Мајбах е опремен и со вистинска ѕверка под хаубата. Тука е 4-литарскиот битурбо мотор со моќност од 430 киловати или 585 коњски сили со автоматски 9 G-Tronic менувач. Опремен е и со целосно вариабилен 4MATIC плюс All-Wheel Drive или погон на сите тркала и електронски контролирано заклучување на диференцијалот на задната оска, што нуди одлична тракција или прилепување на патот, дури и кога патот е лизгав, а со тоа се зголемува возната безбедност. Се што вози работи подобро со Liqui-Moly. Моторни масла и адитиви, произведени во Германија.
Откако успеа да ја достигне бројката од 2,7 милиони продадени единици, моделот XC60 и официјално и символично како на видеото го помина легендарниот Volvo 240 и стана најпродаваното Volvo на сите времења. Onda que dança, vento que vem te envolver. Cada rua tem samba, cada olhar tem axé. Ако некогаш сте се прашувале зошто автомобилите на Volvo најчесто се прогласуваат за најбезбедни автомобили во својата класа, погледнете како изгледа нивниот одел за безбедносни испитувања и краш Onde a тестирање. alma se embala num só violão. Групацијата Stellantis е еден од најголемите европски автомобилски конгломерати во која членуваат брендови како што се Peugeot, Citroen, Opel, Fiat, Alfa Romeo, Abarth, Maserati, Jeep, Chrysler. Од неодамна во оваа групација влезе и кинескиот производител на електрични возила Leap Motor. Leap Motor и Stellantis направија нова компанија како заедничко вложување, која го носи името Leap Motor International и кон крајот на минатата 2024 година донесоа одлука заеднички да настапуваат на европскиот и светски пазар. Очекувано, во новата компанија Stellantis учествува со 51%, што значи дека ја има главната улога во носењето на стратешки одлуки. Планот е автомобилите на Leap Motor International да се извезуваат во Индија, Азија, Пацифик, Африка, Јужна Америка, Блискиот Исток и се разбира во Европа. За почеток, европскиот пазар требаше да ги добие двата модели T03 и C10, така наречените нови енергетски возила, чија популарност и продажба во Европа се во континуиран подем. Електричните автомобили на Leap Motor требаше да се нарачуваат и продаваат преку дилерската мрежа на Stellantis. Во јуни 2025 година, луѓето од Leap Motor објавија дека веќе се отворени 1500 глобални салони, а брендот е веќе присутен во 30 меѓународни пазари и има повеќе од 600 продажни и сервисни центри во целиот свет. Во Европа,
За да се засили и забрза пенетрацијата на пазарите, се избрани неколку регионални дистрибутери, како што се Gowan Auto во Ирска, групацијата Emil Frey, која ги покрива Чешка, Словачка, Словенија, Унгарија и Хрватска, а од неодамна имаат партнери во Бугарија, компанијата SFA Auto. Моделот T03 е 5-вратен мал електричен автомобил кој се надпреварува во B-сегментот и кој според ВЛТП стандардите треба да поминува 265 км со полна батерија, а да чини нешто под 19.000 евра. Тој е мал, компактен и функционален електричен автомобил кој може идеално да се справи со градските мешаници. Благодарение на иновативниот Magic Space System, багажникот кој стандардно има волумен од 210 литри може да се трансформира и во мал карго автомобил со волумен за носење багаж од 508 литри. Она што го прави дополнително допадлив е и големиот панорамски сончев кров со големина од 42 инчи, која полни внатрешноста со светлина и ви дава чувство на отвореност во возењето и можност да уживате во пејзажите додека возите. Како и секој модерен електричен автомобил, во внатрешноста Leapmotor T03 нуди многу забава и конективност за новите генерации. Во централниот дел е поставен екран чувствителен на допир со големина од 10 инчи, во кој можете да ја следите навигацијата, инфотеймент системот, можете да ја подесувате климата и многу други нешта. Со далечинската контрола, преку апликација на мобилен телефон, можете од далечина да ги отварате и затварате вратите или однапред да ја сетирате климата во автомобилот. Секако, значајни се и системите за активна безбедност од кои кај T03 се вградени адаптивен темпомат или круз контрол, која одржува безбедната дистанца од возилата пред вас, предупредување при опасност од судар напред, автономно сопирање во случај на опасност, предупредување за излегување од коловозната лента или Lane Departure Warning, детекција во мртвата точка на ретровизорите и многу други нешта. Инаку, T03 е опремен со електричен мотор од 70 киловати. Кога е тоа потребно, полнењето на батеријата од 30 до 80% се прави за околу 36 минути со брзите полначи на батерии. Токму T03 неодамна го доби признанието на EcoBest предизвикот во 2025 година, организирано од независната организација на новинари AutoBest, како автомобил со најдобри перформанси во сегментот на електрични автомобили. На тестирањето Leapmotor T03 покажа дека има EcoC1 индекс од 109,43%, што значи дека во реалноста автомобилот поминал повеќе километри од оние кои се декларираат според ВЛТП стандардите. Конкретно, автомобилот поминал 290 км, со што се надминати декларираните 265 км со полна батерија. Моделот C10 пак е SUV со ранг од 420 км, со сериозно ниво на опременост и цена од околу 36.400 евра. Во март оваа година, меѓународните новинари можеа да го видат и возат моделот C10, но во варијантата Range Extended EV, одлично решение за оние кои минуваат поголеми дистанции на дневно ниво. Автомобилите со Range Extended технологија имаат поголеми батерии, што нудат поголема автономија во возењето, но и кои се спарени со мотор со внатрешно согорување. Кај моделот C10 се работи за 1,5 литарски мотор. Во старт, автомобилот работи и тркалата се вртат прво на струја, а кога батеријата ќе ослабне, се активира моторот со внатрешно согорување, кој генерира електрицитет, кој пак потоа се складира во батеријата. Оваа технологија треба да му овозможи на Leapmotor C10 ранг до околу 970 км. Новинарите го возеа C10 на патеката од околу 500 км во Шпанија, од Барселона до Валенсија на Медитеранското крајбрежје.
нивните впечатоци беа позитивни. Лип Мотор оваа година оствари уште еден огромен резултат. Тој го освои првото место според вкупниот волумен на продажбата помеѓу сите стартап компании во Кина кои произведуваат нови енергетски возила или скратено НЕВ. Само во месец јуни 2025 година беа продадени вкупно 48.006 автомобили, што представува пораст од година во година од 138%, со истовремено континуиран пораст на продажбата во секој месец оваа година. Вкупно, во првиот семестар, бројката на продадени автомобили на Лип Мотор изнесуваше сериозни 221.664 продадени возила, што е апсолутен рекорд и најдобра бројка од сите останати стартап конкуренти во Кина. Според плановите на Лип Мотор, 2025 година би требало да се заврши со продажба на околу 500.000 автомобили, што е сериозен скок во споредба со минатата 2024 година, кога беа продадени околу 300.000 автомобили.